Ја поздравувам вашата волја, вашата упорност, вашата храброст. Ја поздравувам вашата желба за слободна мисла, која што секојдневно ја покажувате веќе месец дена наназад. И повеќе од месец дена. Треба да сме горди сите заедно, затоа што успеавме да ги разубавиме со нашето шаренило сите оние узурпирани институции во системот на Република Македонија. Нашата заедничка боја е бојата на слободата, бојата на правдата, бојата на вистината, бојата против едноумието кое што ни го наметна и не втурна оваа власт долги години наназад. Е, за тоа протестираме овдека сите заедно. Шарената револуција е коректив на сето сивило во оваа држава, кое што полека, но сигурно навлезе во нашето општествено живеење. Вечерва протестираме овдека заедно против хаосот кој што завладеа. Протестираме против оној кој што ни ја доловуваше правната наука, а на крајот како граѓани не засрами, не понижи и во Европа и во светот. Цело е кога има се. Нема половична аболиција. Нема половична аболиција. Како ќе му биде на тој кој што ја обзнани оваа аболиција да го врши половично својот мандат како претседател на државата? Еве, на пример, да биде претседател на државата само за викенд. Не знам дали ќе му чини тоа. Е, па и затоа не сакаме ние половична аболиција. Целосна аболиција за сите криминалци. Исчезнаа сите критериуми во нашата држава. Најсилен критериум стана партиската книшка. Критериум стана корупцијата. Критериум стана криминалот. Моралот го заменија со реваншизам. Реваншизам до коска, реваншизам до поколенија направија. Знаењето го сменија со сила и со моќ покажување. Нивниот бетон е сега веќе стиропор. Вработувањето го сменија со иселување. Владеењето на правото со криминал. Другарството, што е најтрагично, го заменија со одмазда. Направија да се мразиме едни со други. Секој ден се повеќе и повеќе. Забранија да имаме став, а доколку имаме став, прават се да им исчезнеме од пред очи. Во оваа држава, се што е за, тие го направија да биде контра. Буквално се. Она што беше најневозможно, за нив стана да е возможно. Меѓутоа, возможно и ова што го гледаме секој ден, дека на улиците, надвор се излезени луѓе како вас со гордо кренати глави. Аболицијата ги разобличи. Тоа им беше финишот, крајот, бидејќи едно кажуваа, а друго прават. Меѓутоа, се ќе си дојде на свое место. Секоја украдена пара од џебовите на граѓаните, од нас, ќе биде вратена за многу брзо време. Нашите критериуми по кои што ќе се водиме ќе бидат став наместо страв, отчетност наместо криминал, правичност наместо корупција, правда за сите, а не селективна правда, човечност, доста е од реваншизам, граѓаните пред се, а не поединецот. Сите заедно како едно, а не едно како сите заедно ќе чекориме смело до слободата, ќе чекориме и по неа. За слободата!